Во глобалниот воден циклус, подземните води се незаменливи, но често пати се занемаруваат. Како што планетата се прилагодува на променливата клима и зголемената популација. Неминовен е фактот дека подземните води ќе имат се поголема улога во обезбедувањето на зголемената побурувачка за храна и вода за пиење. Сепак, овој основен природен ресурс се соочува со сериозен ризици, вклучувајќи несоодветна заштита и понекогаш неповратна задувања. Министерство долго време работи на ова цел, особено преку истражување, градење на капацитети, собирање на податоци, поставување на регистар за подземни води, заштита на изворишта за водно снабдување, преку утврдување на санитарни заштитни зони и други. Со сите овие проекти од делот на водите, развививме здрава база на знаење за ефикасно и одложливо одлучување во областта на подземните води.